Е само дел од манифестацијата во Центарот за култура, а која по повод денот на независноста на Хрватска ја организираше Македонско-Хрватското друштво и Хрватскиот културен центар Марко Маролич од Битола во соработка со Хрватската амбасада. Па да, било е јако лепо и јако емотивно. Ево, 26 година славимо неовисност Републике Хрватске. Беше многу убаво и многу емотивно. Еве, 26 години ја славиме независноста на Хрватска. 8 октомври 1991-та прогласивме независност од бившата Југославија и Хрватска стана самостојна држава. 26 години двете држави одбележуваат независност, и Хрватска и Македонија, а во тие 26 години, кои се малку за една држава, многу направивме. Хрватска може би малку повеќе, но затоа Хрватска е тука да на Македонија секогаш и во секој момент и помогне. Хрватска секогаш ќе биде поддршка на Македонија. А мислам да сме вечерас доживели еден фантастичен, емоционално и дубоко. Денес доживеавме еден фантастичен, емотивен концерт. Гостите ни ги доловија не само Далмација, туку и цела Хрватска. Културата не е само поединецот, туку и заедницата и општеството и пријателството помеѓу народите. Драго ми е што на македонската публика го доловивме и доближивме духот на Хрватска, топлината на Јадранот. Секоја организација на вакви настани не е лесна, но кога работите од срце, со љубов, а посебно што моите корени се од Хрватска, со поддршка на семејството и членовите на центарот, се се постигнува. Клапата Виоле од Дрвеник и женскиот збор Градац, а под диригентска палка на професор Ивана Андријашевич, преку изведбата на повеќе композиции презентираа дел од хрватската традиција и култура во Битола. Па видите, значи, Центарот за култура секогаш е расположен за вакви манифестации, посебно со центар, затоа што смислот на постојањето на Центарот за култура всушност е и ова соработка културна. Само преку културата може да се спознаат вистинските вредности на народ, а вечерашниот концерт на вистина мислам беше, да не речем така трогателен, што ете како што кажавте, се чувствуваат тие што се, да речеме, Хрвати кои што живеат во Македонија како да бе веќе дома, на некој начин се вратија за момент, така да мислам дека беше преубаво. Клапата Виоле е основана во 2001 година и одбележува 16 години непрекидна работа, а ја негуваат изворната и компонираната клапска песна. Женскиот хор Градац е основан во 2007 година и одбележува 10 години постоење токму со гостувањето во Битола. Репертоарот е составен од повеќе композиции од класични, духовни и световни, од сите музички периоди, со посебен акцент на хрватската изворна музика и домашните композитори. Битола е прекрасен град. Ми из Далмација он заиста завидиме на овом граду. Битола е прекрасен град. Ние од Далмација ви завидуваме на овој град. Со вакви историски богатства и вакво прекрасно обкружување. Оваа работа бара многу организација и само така се може се, а ние музичарите сме снаодливи, добри организатори, а посебно кога работите со љубов, тогаш ништо не е тешко. Гостувањето тука ни беше голем предизвик и голема ни е честа што сме овде со вас. Благодарност до господинот Маретич и Хрватскиот културен центар за гостопримството и одличната организација. Оваа манифестација од Битола, која што традиционално се одржува секоја година, е дел од активностите кои се одржуваат во текот на целата година за одбележување на 23 години од постојањето на Македонско-Хрватското друштво и Хрватскиот културен центар Марко Маролич, организатор на многобројни концерти, гостувања, настапи на хрватски уметници во Битола, како и македонски во Хрватска. За крај гостите од Хрватска приредија и мало изненадување за сите присутни.